Добро вечер, драги мои. Добре ни дојдовте во саботното коло од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за вас да станете добитник на некоја лото добивка. А нашата седумка вечерва изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија, а доколку сте се вклучиле во играта Џокер, во тој случај уште на самиот почеток да ви кажам дека нашата Џокер премија изнесува вечерва над 4 милиони 300 илјади денари. Можеме да започнеме со извлекувањето откако ќе го добиеме зеленото светло од страна на нашата комисија. Три прекрасни дами ми прават друштво во студиото на Канал 5 телевизија. Добро вечер за вас, добре ни дојдовте. Госпоѓа Елена Стојмановска Тортевска е вечерва претседател. Елена, направена е она потребна проверка, впрочем како и секогаш, но дали можеме да започнеме, повели, кажи им на сите оние кои што не следат во овој миг. Така. Те поздравам најпрво, Маријана, тебе, понатаму и нашите Лото и Џокер играчи и сите гледачи на телевизијата. Нормално дека се направени сите подготовки и можеме да го започнеме и ова наше излекување. Така, ви благодарам многу. Комисијата, како и секогаш, така и вечерва ќе се погрижи за регуларноста на двете вечерашни игри, играта Лото 7 и играта Џокер. Но ајде да започнеме со ред на најпрво да ги извлечеме седумте среќни броеви. Веднаш после краткиот џингл се информираме за уплатата и фондот на добивки, веднаш потоа започнува извлекувањето. Се е подготвено, но најпрво да видиме како играла Македонија. Вкупната уплата за вечерашното коло ќе ја дознаеме токму сега. Во исчекување сме на телопот со информациите за уплатата и фондот на добивки. Ето така, да видиме колку изнесува вечерва нашата уплата. Ова е најново издание на играта на среќа Лото 7. Ни носи, како што знаете, уплата од 2 милиони 838 илјади 120 денари. Толку изнесува вкупната уплата, а знаете дека играта е за нашата седумка која што изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Сите оние кои што ги уплатиле своите седум среќни броеви во најблиското продажно место на Државна лотарија или пак онлајн преку нашата веб страна loto.mk се вечерва во игра. На сите вас ќе ви посакам многу среќа во вечерашното лото извлекување, да се надеваме дека ќе ја освоиме нашата седумка, која што во овој период изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Но тука ни се оние останати добивки од играта на среќа Лото 7. Знаете дека црвеното топче ви носи дупла сума, односно дупла добивка, дупла радост во вашиот дом, но да видиме како ќе го започнеме ова наше лото извлекување. Впрочем, кои ќе бидат вечерашните седум среќни броеви. Но пред да започне извлекувањето, да се информираме сите заедно за вкупната уплата. Како што можете да забележите и како што ви кажав и пред малку, нашата уплата за ова вечерашно 74-то коло е 2 милиони 838 илјади 120 денари. Има одиграно 94.604 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 419 илјади и 60 денари и фондот за седумка 10 милиони денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме како ќе го стартуваме ова наше лото извлекување, односно кој ќе биде првиот вечерашен број. Заокружете го бројот 23. Ова наше 74-то коло по ред го започнуваме со бројот 23. Ајде, продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 18. Запишете го бројот 18. 23 па 18. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Следниот извлечен број е бројот 16. Заокружете го бројот 16. Одиме понатаму, на ред е четвртиот број. 23, 18 и 16. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. А следниот број е бројот 30. Го извлековме бројот 30. Овој број ни носи добивки со четири погодоци над 60 четворки. Тоа е моменталната состојба кога се во прашање добивките, се разбира. Четворката ви носи 300 денари, но доколку го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале дупли суми на добивки. Продолжуваме со следниот број, тоа е бројот 21. Заокружете го бројот 21. Овој број ни донесе сега за сега неколку петки, поточно шест петки и многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број, шестиот број за вечерва е бројот 19. Запишете го бројот 19. Многу четворки, многу петки. Сѐ уште немаме шестка. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на шестка. И што имаме? Црвено топче. Дупла радост вечерва. Одлично. Веднаш четворката е 600 денари, а за останатите добивки ќе дознаеме кога ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Ова е последниот извлечен број, тоа е број 29 и овој број ни донесе три шестки со вредност од над 200.000 денари. И како што гледате, многу петки и четворки. Ова се среќните броеви: 23, 18, 16, 30, 21, 19, црвено топче и бројот 29. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: најпрво црвено топче, па потоа 16, 18, 19, 21, 23, 29 и бројот 30. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивки. Ајде да го погледнеме неофицијалниот извештај за вечерва. Црвено топче, дупли суми на добивки. Како што можете да забележите, со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 211.692 денари. Со пет погодоци имаме 90 добивки со вредност од 4704 денари и со четири погодоци имаме 1202 добивки со вредност од 600 денари. А во следното коло нашата седумка изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Уште еднаш честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Три шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Дупли шестки, дупли петки и дупли четворки. Оние кои што немаа многу среќа, ќе посакам повеќе во некое наше следно коло. Црвеното топче ни донесе двојна радост, дупли суми од категоријата со четири, пет и шест погодоци. А не заборавајте дека веднаш од понеделник можете да го контактирате контакт центарот на Државна лотарија и да дознаете каде можете да си ја подигнете својата добивка. Зборувам за оние добивки над 5000 денари. Значи, можете во седиштето на Државна лотарија во Скопје, но секако и во регионалните благајни. Ете така, уште еднаш честитам на сите оние кои што се најдоа на нашиот среќен лото список, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Верувајте во среќата, бидете во игра постојано, знаете дека само на таков начин, нели, ја предизвикувате среќата и со тоа станувате потенцијален добитник на некоја наша фантастична добивка. Нашата седумка во овој период изнесува 10 милиони денари, а нашата Џокер премија се зголемува од коло во коло. Пред да продолжиме со Џокерот, сакам само да ве потсетам дека утре ве очекува новото издание од шоуто Седмо небо на Државна лотарија. Погледнете со кого ќе се дружиме утре вечер. Утре вечер, во 21 часот на Канал 5 телевизија, ве очекува новото издание од шоуто Седмо небо на Државна лотарија, сезона 2. Се дружиме со две музички имиња кои ја сплотија Македонија, Андријана Петрушевска и Мики Секуловски. Ја имам само ноќва да бидам и јас со неа. И не знам дали можам да Гледајте не во 21 часот на Канал 5 телевизија. Седмо небо. Така е, бидете со нас утре вечер во 21 часот на Канал 5 телевизија. Се дружиме со Андријана Петрушовска и Мики Секуловски. Не заборавајте дека со Инстант лотаријата можете да станете добитник на фантастични добивки. Јас би сакала само да ве информирам дека нашето семејство на инстант добитници се зголемува. Навистина ми е драго за тоа што среќа донесовме на уште тројца наши верни играчи. Илчо Велиновски од Штип си освои 120.000 денари од инстант лозот Бинго. Среќниот инстант лоз е купен во продажното место Астро Доел 1 во Македонска Каменица. Ѓоко Поповски од Пехчево си освои 100.000 денари од инстант лозот Макси Златна рипка. Инаку овој инстант лоз го има купено на отворањето на етно плоштадот во Берово, каде што Државна лотарија беше присутна со свој штанд, и Јордан Јорданов од Кочани си освои 50.000 денари од инстант лозот Дијамант, кој среќниот инстант лоз го купил од продажното место Анафил од Кочани. Честитки до овие наши среќни добитници, а вие не заборавајте дека инстантите можете да ги најдете во сите продажни места на Државна лотарија, затоа побарајте го својот среќен инстант лоз во сите продажни места на Државна лотарија, се разбира. А сега можеме да продолжиме со нашата игра Џокер. Сѐ е подготвено за Џокерот, одиме со краток џингл, веднаш потоа можеме да ги извлечеме и среќните Џокер броеви. Останете со нас. Пред да започне извлекувањето, да се информираме сите заедно за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло изнесува 483.330 денари. Фондот на добивки е 241.665 денари и фондот за добивка со шест погодоци, поточно нашата Џокер премија, изнесува над 4.460.000 денари. Извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде да видиме што ќе ни донесе ова наше најново Џокер извлекување и за која сума ќе славиме овој пат. Извлекувањето заврши. Вие за почеток запишете го бројот 4. Вториот број на Џокерот е бројот 8. Третиот број е бројот 9. Четвртиот број е бројот 1. Запишете 0. И како за крај, запишете го бројот 1. 489101. Комбинацијата е следната: 489101. Да го проследиме неофицијалниот извештај. Како што можете да видите, со четири погодоци имаме една добивка со вредност од 31.635 денари. Со три погодоци имаме 25 добивки со вредност од 1265 денари. Со два погодока имаме 264 добивки со вредност од 120 денари и со еден погодок имаме 2783 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата Џокер премија ќе изнесува над 4.490.000 денари. Честитки уште еднаш за сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Следете не секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5 телевизија. Довидување од мене и од целиот тим на Државна лотарија.